Општина Штип го заврши проектот со кој се предвидува градскиот пазар да биде покриен, а со тоа да се овозможат подобри услови како за продавачите, така и за купувачите. Во годините наназад оваа потреба е нотирана затоа што овој градски пазар, откако е направен, досега никогаш не бил реконструиран, затоа одлучивме да издвоиме 10 милиони денари од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните, и оваа година да се заврши и да се изгради полузатворениот пазар, за кој што веќе изработивме проект и во следните денови очекувам да се распише тендерска постапка. Освен покриен дел на пазарот, градоначалникот Јорданов најави и изградба на паркинг простор. Планирано е во проектот исто така да се изработат и паркинг позиции за, еве да кажам, потрошувачите, купувачите кои што доаѓаат и ги паркираат своите возила во непосредна близина на градскиот пазар и со тоа да ги задоволиме сите потреби и барања. За продавачите и купувачите затворениот градски пазар е вистинска потреба. Одлично. Тоа ќе биде одлично. Вака е добро, може да биде подобро. Па нормално дека ќе види дека е добро, па редно време, па и народ доаѓа од другите градишта, продава, се изложени на невреме, град, дожд, ветер, снег, значи нормално дека ќе биде покриен пазар, ако биде, ќе биде поубаво и за муштерии, и за купувачите, и за продавачите. Добро да е затворен. Површината на затворениот пазар ќе изнесува 1200 метри квадратни, а завршување на проектот се очекува до крајот на годинава.